Јас сум Елизабета Сурладжија, советник во Советот на Општина Прилеп. Како советник во 2018 година се залагав за поставување на мерна станица за мерење на загаденоста на воздухот и истата беше поставена во декември. Потоа активно учествував во сите кампањи кои што се одржуваја во Прилеп. По повод 8 март имав интервју на тема „Жената во политиката како политичар, мајка и домаќинка“. Потоа обезбедив список на невладини организации и здруженија кои што се на територија на Општина Прилеп, со кои што активно ќе соработуваме. Како член на Комисијата за финансирање и буџет при Советот на Општина Прилеп се залагам да се одговори на сите барања од ранливите категории на граѓани. За 2019 година веќе покренав иницијатива за поставување на систем за наводнување на липите „Капка по капка“ на булеварот, кој што ќе се реконструира сега во 2019 година, и наидов на позитивна оценка од надлежните органи. Исто така побарав и засадување на нови липи, костени и места на местата на исушените во централното градско подрачје. Понатака ќе се залагам да се направи попис на сите зелени површини, попис на сите дрва кои што се наоѓаат на Општина Прилеп, да се види во каква состојба се и како се наводнуваат. Да се изврши чистење на минор коритото, каде што течи водата на градската река, и чистење на поширокото корито. Како советник, активно ќе учествувам во повеќе активности кои би се одвивале на територија на Општина Прилеп.